Групата Танини веќе не е во студио, веќе на друг кадар, ке имате можност еве да ги видите Никола и Италија. Имаат подготвено еден интересен перформанс за нашата публика, па предлагам да ги погледнеме. Thank you.
број, еве сме во студио. Да, Шансон де Робин, тоа беше всушност официјалниот видеозапис на триото танини. Инаку денеска Никола, Талија и нивниот татко Горан се заедно со нас во утринска на Тилма. Добре ни дојдовте. Добре најдовме. Што погледнавме сега, мислам, зборувам за спотот, а потоа ќе кажам и дека ова всушност беше официјална ваша премиера на преработката на легендарната македонска песна на Каролина Гочева, Две лири. Што погледнавме пред малку? За спотот? Пред малку го погледнавме спотот, Шансон де Робин, која е снима пред неколку месеци. Добро. Со кој работевте, како се случи да ите направите видеозапис? Прво треба се направи видео снимка. Работевме со Васко Ристов, голема благодарност за него, кој ни направи таа аудио запис снимка. И потоа го снимавме спотот, се измонтира и така испадна нашиот спот. Да. Колку години постои или колку години ве функционирате како група? Вашиот татко пред малку ми спомена дека ви сте постојано заедно, постојано или заедно музицирате, работите и така натаму. Талија, ти зашто имаш љубов, што најмногу те привлекува? Слушнавме дека добро пееш, меѓутоа јас дознав дека и добро танцуваш. Да. Да, овој пехар е твој пехар? Да. Зашто го доби и каде го доби? Јас го добив тој пехар затоа што беме на регионален натпревар во Скопје и го освоивме второто место. На каков натпревар? Танц? Танцуваш? Танц. Да. Добро. Освен што добро пееш и добро танцуваш, што друго те привлекува? Одам и на англиски. Добро, супер. Никола, ти, тоа е твојот музички избор, односно инструментите, така? Од кога се занимаваш со ова? И од каде љубовта кон овој инструмент? Занимавам веќе 5 години со свирење на кларинет. Прво почнав да свирам блокфлейта, тоа е почетен инструмент. А љубовта ја добив од самиот инструмент. Кога бев мал, татко ми имаше еден стар кларинет, тој ми го даде и само овој дел и тој дел го свирев. Потоа ме запиша на музичко и почна веќе да се занимава со ова. Да. Многу е важно кога родителите навреме ќе го препознаат талентот Горан. Се сложувате така? Така, да. Како, кога, еве, на која возраст вие забележавте дека вашите деца се покажуваат никакви афинитети кон танцот, кон музиката, кон пеењето? Така, Никола, уште малецко, беше нонстоп со музика, значи секојдневно слушање покрај моето вежбање дома, значи нонстоп со музика и сигурно таму му е желбата. И правите години беше само на слушање музика, после од 6-та година почна да свире на кларинет, значи првен кој што се каже он на блокфлейта беше запишан во музичкото, тоа е како пред инструмент за кларинет. За да може полесно да се вклопи во кларинетот. После тоа одеше на часеви за ударни инструменти, исто и тарабука, тропа. И саксофон исто дома има, али сега е стриктно на кларинетот. Колку време во текот на денот одвојувате за овие ваши активности? Па не баш секој ден. Одвојувам по час или 2-3 часа. Значи не секој ден, меѓутоа често во неделата се вежба што се вели. Како? Кога има време. Кога имате време, бидејќи мора време за училиште. Денеска се распуштате, така? Да. Супер. Зашто се спремате или како ќе ви помине летниот период, бидејќи нели завршува училиштето, меѓутоа вашите ангажмани во поглед на музиката, во поглед на танцот, претпоставувам, Талија, не запираат. Ќе се подготвуваш за нешто ново следниот период? Па, сег час снимаме Две златни лири спот. Ке снимате и спот? Да. Супер. Чија иницијатива беше, Горан, да се преработи Две лири? Стрикно моја иницијатива, ама покрај тоа што гледам дека Талија има способности за соло пеење, гласовни способности, и умилена пејачка и е Каролина Гочева. Значи, нон-стоп е со нејзините песни. Новиот албум го прислуша цел? Ги знаеш песните? Или има време да ги научиш? Некој ги знае.
Да, супер. Ни донесовте и многу дипломи. Тоа значи дека навистина Никола и Талија се активни. Јас некаде наслушнав дека на тиквешкиот Гроздобар нели ќе учествуваат, меѓутоа еве што ќе биде нели Гуран во текот на летниот период. Тој се случува во септември, меѓутоа наредниве месеци до септември како ќе бидат ангажманите на вашите деца? Па ангажманите се стрикно за тиквешкиот Гроздобар ќе учествуваат исто со таа кореографија и спотот што беше од Шансон де Робин. Значи, каја класична музика, пошто е краток период, они додека се представат. Исто така има ангажман Талија, стрикно неизина песничка, што моментално уште се подготвува. Значи, лично неизина, пошто е член на Ластарчиња, Гроздоберчиња. Добра. Тоа е каја групација е за млади таленти, соло пејачи. Добра. Значи, Вокавадарци. Вокавадарци, да. И се стремиме на тоа да се ангажираме повеќе да се работе, исто и за спотот, пошто ќе треба и многу повеќе време за видеоспот додека се снима. Талија, повеќе танц или повеќе пеење? Што те привлекува или што повеќе сакаш? Повеќе да танцувам. Повеќе да танцуваш? Ама едното и другото некако не одат одвоено. Кога пееш, мора и да танцуваш, така? Сигур... И двете. И двете, да. Сигурно ќе си ги поврзеш нештата во животот понатаму. Гуран, што би им препорачале на родителите, да речам вака, кои што имаат деца на оваа возраст? Јас споменав дека е многу важно да не им дадете ветер во грб на собствените деца, да им го препознаете навреме талентот. Но многу е важно да вложуваат, нели, да се негува тој талент или да се негува љубовта кон одредена или пасија кон нешто што покажуваат. Така, лично за моите деца, пошто јас го препознавам нивиот талент, пошто јас сум музичар, и како го дознав одма како се примети талентот и ки Никола и ки Талијан, значи не чекав време, моментално одма превземав ја мерки, каа нивна најголема поддршка заедно со сопругата, каа фамилија. И се трудиме колку можеме да бидеме најголема поддршка. Е сега жртва, ни сме каа родители, че најголемата обврска е кај нас, али сепак, ка се работа со љубов, со волја, значи, они се... Има резултати. Да, има резултати. Никола, ке се задржиш на тој инструмент или мислиш дека и нешто друго ќе те привликува во животот понатаму? Сега за себе мислам дека само ќе се задржам само за еден инструмент, ама имам и голема желба и саксофон да свирам. Да. Што најчесто свириш вака по дома кога вежбаш? По скали, композиции, песни и друг. Да, ти ни подготви една композиција за крајот на денешната, односно разговорот на со вас. Ке може да ја слушаме што ќе отсвириме? Да. Ке биде тоа класична мелодија, така? Да. Добро. Ајде, ке се подготвиме. Гуран малку ке ни помогне. И на овој начин ке ја поздравиме публиката која што ово утро е на фреквенција на Телма. Уживајте во следниот перформанс на Никола.